Република Македонија денеска одбележува 23 години независност. На 8 септември 1991 година 95% од населението на референдум ја изгласаа државната самостојност. Низ целата земја деновиве се одбележува овој ден со свечени манифестации. И во Тетово голем број здруженија и институции положија цвеќе во центарот на градот пред споменикот на револуцијата. Историската желба за независност е темелот на денешната наша држава. Токму историјата, како учителка на животот, не учи дека големите народи не се препознаваат само по бројноста или големината на територијата, туку по мудроста која во одлучувачки моменти произлегла од цивилизацијската свест на сите граѓани. Мудроста е одлика на нации со вековни корени за негување на слободата, сувереноста и националната гордост од кои произлегува и желбата за своја татковина на своја земја. Токму ваквото историско наследство на македонскиот народ е темел на неговата државност. Нашиот 8 септември е фиданка калемените врз двата илиндени. Тоа е лозница која е посејана врз здраво тло и родна земја. Таа раѓа богато и корените и се длабоки. Токму затоа денеска, кога ќе погледнеме наназад низ бурното и славно минато на нашата нација, ние ги гледаме темелите врз кои се подпира сигурна и просперитетна иднина. Жртвите за слобода и судбоносните одлуки на македонскиот народ, донесени во сложени историски услови, денеска ја поставија Република Македонија како рамноправен субјект и партнер со сите слободни народи во светот. Почитувани, денешното чествување не е само поглед наназад после 23 години полнолетност на земјата, туку и перспектива кон иднината која е во наши и само наши раце и за која секоја наредна генерација мора да го понесе бремето на одговорност. Ако низ историјата судбоносните моменти биле борбата и стремежот на македонскиот народ за зидање на своја држава, во иднина наша света должност е ова наше парче место под сонцето да го чуваме и унапредиме во земја достојна и пристојна за живот, онака како што ја замислувале и оние пред и оние после илинденците. Суверена, независна Република Македонија, со народ горд на своето потекло и сигурен во својата иднина. 23 години по изгласаната независност Македонија е членка на Обединетите нации, но и натаму во исчекување за прием во НАТО и Европската унија.